прашање дали ви е пријатно да се ракувате и договарате со Сијален Зелоа со оглед на неговите изјави? Знаете како, јас на еден начин изразувам секогаш негодување со изјави кои што без разлика дали се осмислени, дали се така лекомислени, дадени или слично, провоцираат одреден немир кај граѓаните, без разлика од која страна доаѓа. Сум политичар кој што верува дека на Македонија и треба процес кој што ќе доведе кон нормализирање на состојбите и симнување на сите овие грижи кои што ги имат нашите граѓани, а со тоа секако и да дефинираме едината на нашата Република Македонија. Можам да апелирам само до сите да внимават со изјавите, заради тоа што и така е тешко економско време во кое што живееме, неизвестност има секое семејство, секој граѓанин, дополнителните провокации не ни требат на никој. Ние сме граѓани на оваа наша земја, можеби припаѓаме сите на различни етнички заедници во оваа наша мултиетничка Македонија, но мораме да водиме токму ние грижа за Република Македонија. Затоа еве апелирам до сите да внимават со изјавите. Добре дојдени се во овој период изјави кои што ќе конвергираат, кои ќе не носат кон сплотување, обединување и нормализирање пред се институциите на Република Македонија за да може Македонија да продолжи да чекори напред. До кога ви очекувате стабилизирање на политичката сцена или тој процес се пролонгира поради тоа од страв, поради страв од ескалација на протестите и евентуално нели? Апсолутно не, гледате дека процесите ние пополека ги дефинираме. Имаше две неразумни причини од господинот Иванов за недоделување на мандатот и со тоа се измести од чините сите процеси кои што треба да течат во нормален тек. Со целосно право, позади како човек, позади кој што и партија, позади кој што стојат 67 подписи на пратеници, имам право да очекувам да биде доделен мандат за да направиме обид да формираме влада. Може би нема да успеем. А господинот Иванов одлучи да тоа право не го дозволи, објаснувајќи преку две причини. Мудроста, присебноста и толеранцијата не стави во позиција да имаме разбирање дури и кога се неразумни ваквите причини кои што ни се дадени. Гледате дека презентиравме програма на новата влада за да докажеме дека нема веќе појдовни основи на политички партии, програми на политички партии, платформи, декларации или изјави, туку има ништо повеќе и ништо помалку. Програма на една влада на Република Македонија која што во својата преамбула има заштита и унапредувањето на унитарноста на државата, уставниот поредок на Република Македонија и нашите приоритетни цели Европската унија и НАТО. И сето она што го има во тој документ е апсолутно 100% во функција на тоа и во функција на целиот интерес на сите граѓани на Република Македонија. Овие денови се обидуваме преку нашата иницијатива и да закажеме собраниска седница со 67 потписи. Денеска генералниот секретар на СДСМ во името на сите подписници 67 колеги пратеници доставивме иницијатива за продолжување на конститутивната седница која што не беше завршена за да заврши третата и четвртата точка за избор на председател на собранието. Верувам дека председателот на собранието ќе испрати допис до господинот Иванов каде што ќе го решиме и ова проблематично со 10 дена рок за да биде доделен мандатот и верувам дека како сериозни, трезвени луѓе кои што некоја вода државата како господинот Иванов, тој е председател на Република Македонија, а и сите ние кои што сме веќе пратеници во собранието, имаме аспирации да ја водиме Македонија, ќе бидеме разумни, ќе се разбереме еден со друг за да може да ја помогнеме пред се на Македонија и на сите нејзини граѓани. Вие пред известно време дадовте конкретен рок, односно број, како не се лажам, тоа беше 24 март, кажавте дека до тогаш граѓаните на Република Македонија ќе имаат влада. Јас реков, може, јас реков дека очекувам. Дали може да веруваме дека до тој датум граѓаните ќе имаат? Јас реков дека очекувам заради тоа што знаете дека работите не зависат само од Заев. Веројатно не зависат ни од никој поединец, може зависат од сите нас политичарите заедно. Јас би сакал и на 20, и на 21, и на 22, дури порано тоа да има влада Република Македонија, но секако тоа значи прво закажување на седницата, избор на председател на собранието, допис до господинот Иванов, негова одлука кога ќе го даде мандатот. Јас, верувајте, како потенцијален мандатор нема да дозволам се трошат 20 дена за преговори за влада. Ќе гледам максимално можно ако го добијам мандатот да ги скратам сите овие рокови за да ги заштедиме и на граѓаните и на Република Македонија време, денови период, затоа што очекувањата на сите се да има надпревар во државата по пат на дебата, дискусии се за процеси кои што се одвиваат во Република Македонија за добробит на државата и на граѓаните, да има една позитивна дебата, да надпревар на економски проекти, на идеи и слично, како и секоја нормална земја. Кога се плашите собрани, седница на собранието?
Ние бараме час поскоро, значи верувам дека мора да се одржи една координација претходно за да се договори составот на комисијата за избори и именувања, која што е трета точка од дневниот ред, за да може навистина глатко да тече седницата која што ќе биде продолжена. Може би тоа да се случи, не знам, денеска, може во понеделник, може во вторник, но верувам дека час поскоро треба да биде закажена седницата. Јас тоа што го знам преку медиумите, преку вас, е дека ако биде покрената иницијатива со минимум 61 подпис, тоа е доволен основ да биде закажена прекинатата седница за избор на председател на собранието. И верувам дека нема да има никаков проблем околу тоа. Не се плашите дека како вие со ДУИ заедно седнете во владата, може да дојде до ескалирање на состојбата, да се остварат сценаријата кои што ги предвидуваат домашните и странските аналитичари? Какви сценарија да се остварат? Што е тоа што овде е нелогично, што е тоа што треба на некој да му биде мотив или причина за да се остварат некои непосакувани сценарија за Македонија? Јас верувам дека ќе се оствари единственото сценарио Македонија преку институциите на системот да продолжи понатаму во реформите, во подобрување на економскиот амбиент за живот на сите граѓани, во отварање на една плодна дебата која што се повеќе и повеќе ќе не доближува до Европската унија и НАТО, а граѓаните ќе ги гледаме се повеќе и повеќе среќни и доволно мотивирани да останат во Македонија, да го градат својот живот овде во Македонија, да чека деца и внуци овде во Македонија. Тоа е целта, верувам, на сите граѓани подеднакво, без разлика на која политичка припадност припаѓаме, дали сме воопшто политички определени или сме од различни етнички заедници, разни верски припадности наши или слично. Интересот на Македонија токму тој. И благодарам на сите.